Средство за чистење стакло беше 85, а сега е 105 денари. Тоалетната хартија се продаваше за 110, а сега е 130. Корите за пита од 120 стигна на 160 денари. Килограм чајна салама беше 650, а сега е 800 денари. 90 грама чоколадо од 55 стигна на 65 денари. Ова се само дел од поскапувањата во последниот месец, што нашата екипа ги откри при посета на еден супермаркет. Речи си сите производи кои немаат замрзнати цени веќе се продаваат поскапо. Ужасно тешко, ненормално, значи неиздржливо. До сега не сум имала проблем, ама сега сум како мало дете првпат да треба да води евиденција за покуќанството. Не знам што ќе биде. Сите производи заминаа нагоре. Све. И бензин и се. Све. Ако ти секој месец се задолжуваш 6 или 7 милијади 10 месеца, ако више нема излаз. Така и сите сметки, сите цени поскапе. Апсолутно. Сива економија, снаводжање и така натаму. Слушај, овој не е народ. И со ѓубри да го менјаваш, па си го зијат. Ѓубри да ќе го ставиш у бавча, ќе никни пипер патијан, а ова ѓубри треба да го раниш. Супер е. Уште малку отидовме у дризла. Дека има сериозно поскапување покажуваат и пресметките на синдикалната минимална кошница. Таа во јануари тежела 35.811 денари или дури 770 денари повеќе од декември. Кога беше најавен поголемиот минималец, владата се пофали дека со две најниски плати може да се наполни оваа кошничка, па дури кажа дека можеле да останат и пари. Сега уште пред да почне исплатата на повисоките примања, тоа повеќе не е случај. Во синдикалната кошница најголемо учество со над 15.000 денари имаат храната и пијалоците, со над 11.000 учествуваат трошоците за домување, а најмал удел со 745 денари има одржувањето на здравјето. Според последните податоци на Народната банка, годишната инфлација, односно годишниот раст на цените во јануари изнесувал 6,7%. Според монетарната власт, најголем удел во зголемената инфлација имаат поскапата храна и енергенси, а ограничувањата се дека таа ќе остане висока и во наредниот период. Стабилизирање е можно во дури втората половина од годинава. Неизвестноста поврзана со ценовните промени и понатаму е нагласена. Согласно со неизвестните економски ефекти поврзани со развојот и справувањето со пандемијата и актуелните геополитички тензии, велат од Народна банка. Инаку нов бранд поскапување следува веќе од 1 март. Тогаш ќе престанат да важат замрзнатите цени на основните производи. Производителите и трговците веќе најавија поскапување на лебот, млекото, маслото, месото и на другите прехранбени продукти.